Струја нис нема, само ова канделабрево позади. Седиме, дремеме. Ако нема од утре струја или па и други ден да нема струја, не знам како ќе влогуваме, дека при крај на резерва ми е батеријава. Ај, чао. Работава е да не задзвониш у ЕВН. Викаме, седиме 3 сати веќе без струја. Чекај малку. Седиме 2-3 сати веќе без струја. Му викам на Стопанот: „Стопан, да ѕвонам у ЕВН да видиме шо е со струја.“ Вика, ѕвони, ја ѕвонам. Таман ме пушта таму. Го добивте контакт центарот. Цап, струја доаѓа. Леле, труфови, да не задзвонам у ЕВН. Или било каде да не задзвонам. Затоа да не задзвонам кај сите вас. Лайк, шер, сабскрајб. Ај, чао, драгао. Бело е. Бело е се, срцево. Планињето не се гледа од маглишта. Се надеваме дека горе нема маглишта. Имам ја едно вака чисто информативно и едукативно прашање. Ја знаете ли онаја песна на Хајмо у планине, јер тамо нема зиме. Ој гага, ој гага, ој гага. Како бе нема зиме, се заледивме. Како нема зиме в планиње? Ај кажи ми ти на мене. Драго! Види, како нема зиме. Хаос јет. Хаос јет. Ензерно е замрзнато. Пизда матерна. Лажовани. Ти го знаеш Јане Сокол? Како да не го знам, Златан Златен? Идемо на Марс. Ајде. На море палија, палило моторното. Дај. Возило. Спремај. Ајде. Умори ли се, бате? Јас сега се уморив уште, а камоли кога ќе се качиме на Борски. И на планиње. Ајде, идемо. Рекох, извини. Ја паднав уште не тргнати пред кола на мраз, драга. Ау, ајде. Кој? Скиор Томче од Пелистер. Џекче. Ние до овде се уморивме, а видиш што не чека пред нас. Рекох, извини. Брански, што? Рекох, извини. Да. Рекох, извини. Рекох, извини. Како се враќаат овие замрзнати цели со снег И оваа е таква, горе знаски, горе паѓа џрџа снег. Ма нека паѓат, не го купил татко. Чекај, ја да ставам бе вакви окали да кладам. Чекај, телефонот ќе ми падне. Рекох извини. О, горе. Је што сум личен, бе, бранче сува лепота. Рекох извини. Вака сум убав со маска, маска кога носа. Леле, горе, види кај се приближуваме. Чекај малку, чекај, чекај. Гледај. Види кај иде, бе, маре! Не ми работат ова. Од ладно шо е, тачот не ми работи на екранот или прстите не ми работат. Стопануле, шо имаш таму вранец, дај да видим? Чекај да видиме што донел Дедо Мраз. Дедо Мраз, Дедо Мраз, дојде и кај нас. Војца, имамо војца, кој пие? Ја не пијам, за тебе не. Опа! Опа! Пелистерка. Реклама. Пелистерка за возврат. Пелистерка за возврат. Рекох извини. Да пробаме, брат. Ајде да видиме пелистерка, што е. Леле, горе, види што е. Побрзо да се стоплуеме пред време. Рекох извини. Чекај, два пати парно не се пијат, непарно треба. Ја рекох извини. Држ. Рекох извини, дал поред тебе седи неко. Чекај бе да запалам едно тутунле, не туку ја и лајно. Рекох извини. Име стрв на копанциве по дома. Да речат како не дојдовме и ние. Ај, нема струја, брат. Полил газ на ниско сме. Нема да струја. Паднеш на меко. Кој е ниско, бе, гле кај сме високо. Ја врз тебе на уште помеко паѓам. Рекох извини. А, се врати струјата, добро. И, брат. И скокчина. Ќе се чуеме. Рекох извини. Хорор филм. Шо не се гледа? Во прст предоко не се гледа. Ко ти кажав да не пушиш толку, види што си направил. Магла. Скопје, Белград, Беч. Умрев. Уште не можам да го научам овој лифт. Крвцу моја. И пешадија до горе. А магла. Магла свуда око нас. Да земам душа и се пуштам за прв пат денес. Го чекам и Стопан Бранко да дојде. Ајде. Не се гледа кај сме. Ништо не се гледа. Не може да се брда, тоест ја не можам. Дека се губам, само линииве ги гледам и ништо друго. Стопан, брат, не можам, се губам, брат. Губам ориентација и паѓам, брат. Значи, толку магла, губам ориентација, не знам кај идам и не можам да се сконцентрирам. Паѓам, драга. Да не се наочариве, ништо нема да се гледа. Оу, брат, знаеш дека ништо не гледам, брат. Леле, брат, ви. Што е ова? Да. Добро е, дојде крај на пустелијата. Чекај да види. Е, имало живот. Дојде крај. А, фата моргана. Мислев дека е ова. О, здраво, Стопани. Да земеме душа конечно со скиор Бранко, оти се загинавме во ова магли. Окулам личен сум? Личен си, личен. Је. Личен. Чекај да видам. О, овие образи дома не ме примаат. Не па накопан. А, тоа е друго. Пиши за шмукање да не донесат домот. Чекај музиката малку на пауза. Искијавме што искијавме. И сега на глава до доле. По стаза. О, готово, и огин веќе нема, треба да идеме. Уште малку. Ајде, уште малку. Ајде, бабуш. Морам да научам нареден пат на лифт. На овој. Ова морам да го научам. Ама кога ќе видиш и да не го научам, слабе, моја корист е да не го научам. Качувај се, качувај се, умрев. Уф, ајде го угасам телефон. Не можам да снимам веќе, немам сила. Чао. Чао. Штрумфови. Ух, немам душа. О, идемо задњи спуст. И идемо после у меана. А, немам душа. Чекај, не знам дали е фокусирано или матно или шо и да. Не гледам ништо. Видете убавина. Леле, леле, леле. Ај, чао, се гледаме од меанче. Стигнавме, штрумфови. Е, ништо не слушам, затнати ми се ушите скроз. Многу брзо се движев надоле и ми се затна од нагла промена на надморска висина и топина. Немам сила да зборам. Што кажа? Кажа нешто? Ние сме луѓе од збор. Мило Шарчо. Ние сме луѓе од збор, така да, чварци. А, така. Пачулец, винулец. Здравје. Да. Да сте живи и здрави сите. Да не поминете нас, да не надживеете. Не дека ќе ви биде тешко нас да не надживеете, ама сепак. Сте живи и здрави. А, ну, во бимбери гето. До следеќо гледање. Ачо. Денов човек, бре. Томски. О. Младенов. Бимбери ќатваз. Арно убаво помина. Ево, снимало ова, бе. Сега со Бранко дебатираме шо да мезиме. Ја му викам пилешки прсти, а он ми вика дека од пилето шо било најубаво. И од пилето шо е најубаво? Не знам. Тоа шо е свинско. Сте јаделе вие свинско пиле? Јас? Не, ги прашувам штрумфови. Абе, остави ги штрумфовите, слушај. Бев на лекар пред некое време. Вика многу мрсно јаде. Вика фати малку морско риба. Земање прасето од ниво во море. Пливај. И солена Пливај, вода. Малку ти е. Стори ракчиња. И они каламари го направи. Чварки од каламари. Пишете дали имате јадено свинско пиле. Ние сега ќе пробаме и ќе ви кажеме. Еј, штрумфови, се вративме, нормално. Прво огонот. Со Стопан Бранко не да искијавме денес, јас да повеќе у магла не се гледаше кој повеќе скија, дали ја или он. Све беше магла, ама поминавме, бимбери ќатврсан, утепани сме. Чекај, морам дрво да ставам. One minute, please. А, така. Утепани сме ко да сме орале пет ниви. Многу јака работа. Да се запали огинчово. Гинчево. Еве го. Значи, кој што ве учев на ова со у Бугарија кога ги правевме бургерите. Две дрва од страна, ко тунел правиш. Еве го овде, тука иде оганот, горе ситни дрва, чим се запали тоа, буваш големо дрво. Здраво. И не може да не се запали. Палење од прва одма. Мислам дека е готово огинчо, запалено, да фатам да го монтирам видео и се гледаме утре у нов влог, утре петок. Идеме на нокаут Игор Џамбазов, after work во Дежаву, Eastgate Mall и после тоа идеме во Централ Парк со Војаж. Здраво. Like, share, subscribe. Ве сака Гаргамел. Фала ви многу што го поддржувате влогмасот. Чао.